Почитувани представници на медиумите, утре, 28 октомври, недела, цела Македонија го крева својот глас против бедата и сиромаштијата. Народот го крева својот глас за подобра и посветла иднина. Почитувани сограѓани, ве повикуваме, утре, со гордо крената глава, во еден глас да му кажеме едно големо не на Никола Груевски и на неговиот непослушник Марјан Истески. Заради тоа што ветија, и илјадници нови работни места, а од Прилеп направија град, рекордер по сиромаштија со над 40% невработени граѓани. Заради тоа што ветија, над 50 фабрики од индустријските зони, а во 8 години не видовме ниту една инвестиција, ниту една ново отворена фабрика или капацитет. Заради тоа што Марјан Истески во два мандати потроши над 140 милиони евра народни пари само на паркови и фонтани, а младите масовно го напуштаат Прилеп. Заради тоа што маската на патриотизмот, функционерите на ДПМН дебело се офајдија со нови куќи, коли и станови, додека народот мизерува и гладува. Заради тоа што криминалот, наместените тендери со неколку фирми стана заштитен знак за тимот на Марјан Истески. Почитувани Прилепчани, заради сето ова, придружете ни се во што поголем број со организираниот превоз во 14:30 од пред нашите простории да се упатиме кон Скопје на големиот протестен митинг. Ви благодарам.